Благодарам, Симона. Уште еднаш добро утро, еве не од гимназијата во Прилеп, Мирче Ацев. Ова околу мене е екипата на гимназијата, која е дел од 20-те екипи од Македонија, средношколци, кои се натпреваруваат, веќе веројатно младите знаат, за натпреварувањето Средношколец милионер од приватната академија Брейнстер од Скопје, и тие се во оние топ 20 екипи кои ги изнесуваат и сакаат, се натпреваруваат за најдобра бизнис идеја. Со нас се учесниците, оние што влегуваат во последните етапи на натпреварувањето. Прва ќе ја прашаме Софија Ивановска. Софија, како дојдовте да се вклучите во ова натпреварување Средношколец милионер? Па, прво, ние се пријавивме за да докажеме дека младите во Македонија можат да измислат нови технолошки решенија. Исто така се пријавивме за да научиме и за да се вклопиме во претприемаштвото во Македонија. Сакаме исто така да изразиме оваа идеја, која што мислиме дека е доволно добра да помогне на луѓето во нашата средина. Со ова ние излегуваме од нашата комфорт зона и сакаме оваа идеја да ја развиваме во вистински услови, што се надеваме дека овој натпревар ќе ни пружи. Сабота и недела се клучните последни натпреварувања. Да. Сабота во топ 10 се влегува, в недела финале, би рекле. Што очекувате? Па, ние се надеваме дека ќе бидеме први, дека можеби ќе оствариме нашата цел. Па, ти благодарам, Софија. Со нас е Марин Христоски. Марин, за каква бизнис идеја станува збор со која се натпреварувате за Средношколец милионер? Па, нашата идеја претставува дигитална платформа што анализира берзи, криптовалути и пазар на недвижност, односно раководи со податоци кои се во преголема количина за човечка анализа и потоа создава персонализирани стратегии, кои со тоа му кажува на корисникот кога е најдобро време да купи или да продаде некое средство. Платформата е наменета за искусни инвеститори, како и за почетници. Мошне примамливо. Ајде, представи ја целата екипа. Па, јас сум Марин Христоски, лидер на оваа екипа. Тука ја имаме Леона Вукаровска, Давид Гулески, Никола Здравески и Глигор Ивановски, кој моментално е на меѓународна олимпијада во Сочи, Русија. Па, убава бизнис идеја. Работите овие последни денови? Па, нормално работиме, имаме менторски сесии обезбедени од Брейнстер академиите и пробуваме да го направиме нашиот 90 секунден пич најдобар и примамлив што може. Како ќе се натпреварувате сабота и недела? Пропозиции? Па, ќе треба да презентираме пред инвеститори кои ќе оценуваат нашата идеја врз нашата презентација и колку добро ќе ја представиме пред нив. Се надевам дека инвеститорите ќе бидат задоволни. Ви посакувам успех на ова последно сабота, потсетиме, се влегува во топ 10, в недела ќе се знае кој е средношколец милионер или екипата средношколци. Снежана Спирковска, директорката на Прилепската гимназија, е утрово со нас. Што значи ова? Имаме умни, очигледно млади. Гимназијата е постојано дел од тие олимпијади низ цел свет. Ова е доказ дека нашата гимназија има многу талентирани ученици кои учествуваат на голем број натпревари низ Македонија и меѓународни олимпијади, со кои што сме ние многу горди. Еве, сега покажаа дека имаат бизнис идеја уште сега, која што ќе биде за од личен интерес за заедницата. И многу, многу сме горди на нашите ученици. Да, сите сме горди. Ви, дечки, ви посакувам успех сабота и недела и се надевам пак ќе се видиме, ќе се чуеме за најновите резултати. Тоа беше екипата од Прилепската гимназија Мирче Ацев, која е во 20-те екипи средношколци кои се натпреваруваат на Средношколец милионер со својата бизнис идеја. Бизнис идеја со вештачката интелигенција и идеја, би рекле, на иднината. Студио.